Почитувани гледачи, следуваат снимки од велиденските прослави во Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Торонто. На Великден сум се заљубил, на тој голем ден христијански. Христос воскресе, драги браќи и сестри. На сите гледачи на македонската телевизиска емисија Македонски корени и на сиот македонски народ широм светот и во татковината Македонија, искрено ви ги честитаме великденските празници и ве поздравуваме со најрадосниот поздрав Христос воскресе. Воскресението Христово го празнуваме деновиве. Тоа се празнува широм светот меѓу сите христијански народи. Се празнува како празник на победата над смртта, како празник на најголемата победа и токму Христовото воскресение е основата и на нашата вера. Затоа и свети апостол Павле вели: залудна ќе беше нашата вера и залудна ќе беше нашата проповед ако Христос не воскресна. Нека е честит празникот и за многу години. Христос воскресе, навистина воскресе. Гајди сега нека одекнат од овде па се до вечер на сите македонци и сите гледачи на македонската телевизија Македонски корени. Од моје име, од име на екзекативот и на целата управа при нашата катедрална црква Свети Климент Охридски, на сите македонци во светот, во Канада, им пожелувам среќен Великден и овој е еден од нашите најголеми христијански православни празници. И еден голем поздрав на сите, среќа, здравје и слога во фамилиите и на крај единство на македонскиот народ. Благодарам. Christus, Vasil, Yancoff.
velik den sum se zaljubil na toj golem den hristijanski. Ajde Bože ti mi pomogni, kaži kade da ja najdam. Sveti uzmer poprav i suši pogrobje živo darova. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi i na ti. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na ti je vo grobovite živo daruva. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na ti je vo grobovite živo daruva. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, ti je vo grobovite živo daruva. Da voskresne Bog i da se rasprsnat neprijatelite negovi, neka se razbegat pred licita negovo, nije što go mraza. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na ti je vo grobovite živo daruva. Ovo je deno što go sozdade Gospod, za da se radujeme i veselime vo nego. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na ti je on grobovite živo daruva. Oca i Sina i Sveti od Duhe i svekoga i vo večni vekovi. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na ti je vo grobovite živo daruva. Hristos voskresna od mrtvite, so smrta, smrta ja pobedila. Podignete se porti, gornicata svoje podignete, večni porti, će vleze carot na slavata. Gospod krepki od i silni od Gospod nad vojskite, on je carot na slavata. Podignete gi porti, gorništata svoji, podignete se večni porti, će vleze carot na slavata. Gospod krepki od i silni, od Gospod nad vojskite, on je car na slavata. Podignete gi porti, gorništata svoji, podignete gi večni porti, i će vleze carot na slavata. Gospod krepki od i silni, od Gospod nad vojskite,
он е царот на славата. Обявувајќи го Христовото воскресение
Разнесувајте ја весту за чудото на чудата и пренесувајте ја радоста за празникот на празниците. Силно одзвонуваат воскресенските звона и не повикуваат божествено да го празнуваме светлославниот ден на Христовото воскресение. Денес сите христолюбиви народи молитвено да се пренесеме до спасоносниот настан, да се упатиме кон изборот на вечниот живот и да пристапиме пред совршената љубов, да едномислено, еднодушно, заедно со небесот, небото и земјата, да го прославиме Бога на сите негови дела. Христос воскресе! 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 Христос воскресе!